Почитувани гледачи, добар ден. Јас сум Сања Димитровска, ова е Добриот доктор. Денеска ќе зборуваме за опасностите по кожата во лето. Убоди од крлежи, убоди од осии и од пчели, сериозни изгореници од сонцето. Како да се заштитиме за да не дојде до тешки компликации по нашето здравје. Мој денешен гостин со кој ќе разговараме на оваа тема е специјалист доктор Ребека Вуковска, дерматолог од клиниката за кожни болести. Доктор Вуковска, добре дојдовте во Добриот доктор. Добро ве најдов, ви благодарам на поканата. Доктор Вуковска, пред да започнеме со емисијата, споменавте дека често имате пациенти кои што сами си ваделе крлежи па доаѓаат на клиниката за кожни болести. Колку се опасни крлежите и на кои делови од телото најчесто може да се закачат? Точно така. Ова лето е големен бројот кај убодите од крлеж. Пациентите често пати сами знаат да дојдат да ги вадат крлежите и за проверка дали има некаков остаток од крлежот или не. Тоа се исследува со дермоскопски преглед. Гледаме најчесто дали има нешто останато или не, но најдобро е доколку има блиска установа медицинска да се обратат за да тој крлеж биде изваден од стручно лице, да не се вади сам, затоа што може да настане уште поголема штета, тоест да остане делче од крлежот заборавено, мислејќи тие дека е извадено и тогаш крлежот да испушти уште поголем заразен материјал, да дојде до една типична реакција на местото, која што потоа може да настане и сериозно системско заболување или лајмска болест. Што нешто никако не смееме да го правиме, затоа што сега еви по социјалните мрежи често има се консултираат граѓани, па не знам со масло, па не знам со пинцити, меѓутоа колку тоа може да биде всушност ризик, еве како што споменавте да останат делчиња па да направат сериозен проблем. Така, крлежот се препорачува да биде изваден веднаш штом ќе го приметат, значи од 24 часа до 36 часа. Некое правило да се извади со пинцета и тоа најблизу што може до кожата и да се влече значи во еден правец нагоре, да не го вртат затоа што така може да се скине и да остане дел од крлежот во кожата. Меѓутоа во услови кога не можеме да стигнеме до здравство. Така е. Секогаш на прво место е да се стигне до најблиска здравствена установа за да биде отстранет крлежот правилно. Да не се употребуваат никако, значи некои масла, па да биде задушен крлежот со некак дим од цигара. Имам се и се што слушано, креми ставаат пациентите, но тоа не е добро затоа што тогаш крлежот испушта поголем заразен материјал на местото на убодот. Не секој крлеж е заразен крлеж, че некои крлежи не се заразни и може да направат само локална реакција на убод, едно црвенило, папула на местото кое што даваме понатаму инструкции како да биде третирано локално, а некои крлежи се заразени со борелија и прават таа типична реакција борелиоза или лајмска болест, која што првин се манифестира локално на местото како една мета, црвенило или биково око го нарекуваме. Тој осип и потоа се шири. Втор степен е појава на системски знаци, артралги, вртоглавици, главоболки, вкочанетост во вратот, исто така зголемени лимфни јазли кај пациентите, се јавуваат и невролошки симптоми, кардиолошки симптоми. На кои места од телото најчесто знаат крлежите да? Па сакаат топли и влажни места, тоа е најчесто позади колената, во пределот на препоните, вратот, позади ушите, капилициумот, во лумбалниот дел, таму и најчесто ни доаѓаат. Така. Јас да ги повикам и нашите гледачи дека може да се јават во живо и да постават прашања до нашата денешна гостинка. Еве, доктор Вуковска, слушнавме за крлежите и дека се зачестини нели кај вас на клиниката за кожни болести, меѓутоа освен крлежите, она што можеби и посериозни реакции може да даде, тоа се убодите од оси и од пчели. Кои се оние првични симптоми кои што треба да не загрижат кога ќе дојде до убод нели од овие инсекти за веднаш да се побара лекарска помош? Веднаш треба да се побара лекарска помош во оној момент кога ќе осетиме глад за воздух, отежнато дишење, осип генерализиран по телото, таа генерализирана уртикарија, исто така покачена температура, губење на свест, секој различно реагира. Некои од луѓето реагираат само со локална реакција на местото на убодот, но некои се склони кон појава на анафилакса, која што е животозагрозувачка состојба и треба веднаш да се интервенира. Како
да препознаеме што е нормална реакција од убоди од овие инсекти, а која е алергиска реакција? И колку време треба да помине од убодот за да го знаеме тоа? Обично веднаш на местото на убодот се јавува локална реакција, црвенило, оток, јадеж, болка. Во тој момент пациентите кога ќе го видат на лице место убодот, треба да проверат дали има станато нешто од осилото, да се извади осилото и да се стават само ладни облоги. Ништо мислам понатаму да не превземаат и нормално доколку приметат тоа да прогресира да се јават во најблиската медицинска установа, дерматолог, кајматичниот лекар, а доколку таа реакција веднаш луѓето кои што имаат алергија на оси и пчела, тоа се неколку секунди во прашање, се манифестира многу бурно со оток во лицева регија, отежнато дишење, глад за воздух, оток на јазикот, значи тоа се пат на пулсот исто така. Ако не се во близина на здравствена установа, колку е да кажеме ургентно итно дека по такви реакции треба да се јават во здравствена установа, меѓутоа што доколку се далеку, како сами да си помогнат додека стигнат до медицинска помош? Во тој момент луѓето кои што знаат дека имаат алергија обично со себе секогаш се носат епипен, тоа е епинефрин заштита која што веднаш се инјектира, антихистаминска терапија и знаат како мислам да постапат во тие делови од секунда, затоа што претходно првата бурна реакција е една насока дека тие имаат алергија на оса или пчела, затоа пациентите кои што имаат такви реакции доаѓаат на едно алерголошко тестирање, каде што ние тоа го потврдуваме со алерготестот и почнуваат некои од пациентите понатаму и за вакцинација, тоест хипосензибилизација против оса и пчела. Да, пред да ве прашам за вакцинацијата, дали може да се случи еднаш кога ќе настане нели убото од оса или од пчела да имаме нормална реакција, меѓутоа второ или трето каснување да настанат бурни реакции? Не секое каснување значи дека ќе има влошување. Обично кај тие што имаат што немаат алергиска реакција се манифестира локално, но не мора да значи дека и организмот нема да ја промени таа реакција на секој нареден убод. А тие што имаат веќе одредена алергија, за нив е навистина ризично и ќе се манифестира секој пат со бурна реакција, со анафилакса, додека не се јават нели за. Кои се тие симптоми што укажуваат на анафилактичен шок? Во моментот настапува глад за воздух, пат на притисокот, намален пулс, отежнато дишење, вртоглавици, може и загуба на свест кај многу од нив. И сега ја спомнавте вакцинацијата, знаеме дека нели постојат вакцини, кои се, дали веќе имаме, ние секако имате, предпоставувам, такви пациенти кои што примаат вакцина против убоди од оси и од пчели, кога се дава таа вакцина, дали секоја година како што знаеме со одредени други вакцини? Да, кај тие пациенти обично првиот чекор е да се јават на нашата клиника за да го направиме алерготестот или IgE сензибилизација да потврдиме дека навистина се алергични на оса или пчела. Потоа пристапуваме кон хипосензибилизација или имунизација со прочистен отров од инсектот и се инјектира постепено. На 4 до 8 недели доаѓаат првично, потоа еднаш годишно и тоа трае во просечност од 3 до 5 години. И сега заштитата е до 90%, не е никогаш 100%. Тие пациенти нормално секогаш со себе треба да се имаат едно куферче, да кажам, со заштита, тоест антихистаминикот и епипен, тоест автоинјекторот на адреналин. Така, пред да продолжиме, доктор Вуковска, имаме гледачи, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас две. Ви благодариме. Да прашам, докторката да прашам. Повелете. Дали има нешто да се заштитиме пред да дојде до убото од оса и пчела? Пошто јас сум алергична и се гушам и ако не ми стават инекција или инфузија не може да пројде. Дали има нешто за заштита пред убот? Така, јас ви благодарам многу за јавувањето, претпоставам дека вакцинацијата, меѓутоа е нешто друго дали постои. Да, спомнавме, секогаш со вас треба да се носите антихистаминик,
во моментот или пред, ако се изложувате во природа, на место каде што мислите дека сте под ризик од некаков убод, да се напиете претходно антихистаминик и со себе да го носите аутоинjekторот кој што ќе го бризгате доколку настане убодот, за да не дојде нели до влошување на вашата состојба, до онагушење што го опишувате и глад за воздух. Затоа е најдобро да извршите еден алерголошки преглед. Ние сепак тоа да го потврдиме и за да бидете инструирани да може да купите од соодветните медикаменти или за превенција. Така. Пред да го вклучам следниот гледач, да се надоврзам само на гледачката. Вакцинацијата која ќе почне да се прима, дали тоа значи дека нема да има толку бурни реакции како нели што може да се јават кај лицата кои што се алергични на убоди од овие инсекти? Да, така е. Значи се намалува алергиската реакција, рековме за до 85 до 90% како заштита делува, може да се манифестира не толку бурно, туку со локална реакција, неведнаш со гушење и она нели по-драматично да кажеме искуство што го имаат пациентите. Така. Да го вклучиме и следниот гледач, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Сакам да ве поздравам многу. Ви благодариме. Сакам да ја прашам докторката, стоногалка ме има каснат. Стоногалка. Добро. И како да интервенираме, првиот ден ништо не ми се појави, вториот ден ми се влоши, црвенило, чешајна. Така. Еве од стоногалка не се само значи осети пчелите, ако овде ќе ги споменеме и стршлените, меѓутоа и други инсекти може да направат. Има една, како да кажеме, се вика катепилар дерматит, кој што се јавува алергиска реакција баш на оние стоногалки, кои што знаат да бидат отровни, спуштаат како еден прав, на кој што се лесно пренесува по кожата. И обично ако е како убод, каснатина оди локално, но додека се расе, ако се расе таа прав по телото, се манифестира со генерализиран уртикариелен осип. Кај нив постапката е како за типична уртикарија, кај пациенти доаѓаат на нашата клиника, примаат 3 дена антихистаминска терапија и кортикостероидна мускулно, така што потоа ќе се продолжат во домашни услови со антихистаминикот и кортикостероидот неколку дена, а локално може да мачкаат нели креми или гелови кои што ќе помогнат на местото на убодот. Претпоставам дека нашата гледачка веќе има такви реакции како што спомена. Да, затоа е најдобро да се обрати нели во дерматолошка установа за да биде соодветно третирана со терапијата за да побрзо помине додека не се генерализирал тој осип по телото. Така. Колку се исто така, доктор Вуковска, сериозни убодите од стршлени, дали тука имаме некаква заштита како што може да речеме кај осите и кај пчелите? Исто така, како што кажавме, без разлика, но стршленот е сепак едно опасно животно. Не можам да гарантирам кај него дека нема да настане и до она веднаш инстантна бурна реакција. Обично некои пациенти завршуваат и со летален исход, не знаејќи дека се алергични на убод од стршлен. Затоа треба многу внимателно кога сме во природа да бидеме нели попредпазливи, доколку видиме во близина стршлен или нешто да гледаме да го избегнеме колку можеме, но не секогаш тој убод може да се избегне, затоа при убод од стршлен веднаш треба итна помош да се повика и да се донесе пациентот до најблиската медицинска установа. Дали може да дефинираме или односно како да знаеме, затоа што не секој нели кој ќе биде каснат, боцнат и од осе и од пчела и од стршлен може да јави толку бурни реакции, меѓутоа никош нели не знаеме. Така. Кој е најризичен за да има такви сериозни алергиски реакции? Дали постои категорија на граѓани, на пациенти кои што може да кажеме се најризични? Па не би ги постои оние што се обично преосетливи уште во раното детство, тие што имале поосетлива атопик кожа, кои што се осетливи на мал убод и од комарец реагираат бурно. Кај тие пациенти се очекува да имаат бурна реакција на убод од секој инсект.
Така што верувам дека кај нив тоа ќе се манифестира многу побурно, за разлика од кај некои што до сега никогаш не правило, но нема никакво правило и гаранција, затоа треба да сме свесни во моментот на убод што се случува со нашиот организам и тогаш ќе знаеме како да изреагираме, што е локална само и не е толку интервентна реакција, додека што е она системска реакција и треба веднаш да се интервенира и да се постапи брзо. Колку време може да траат тие компликации или овие системски реакции од убодите, од доси, од пчели, кога може да кажеме се смири, добро е сега? Па по примање на терапијата, пациентите најчесто знаат да се смират, некој период, значи ќе завршат терапијата, организмот ќе се смири, треба највеќе ние препорачуваме, тие веднаш доаѓаат за алерготест во нашите амбуланти, еве ме боцна, пие терапија, доаѓам да се тестирам, не. Значи треба да помине 1 месец од убодот или од алергиска реакција на било што, и на медикамент, и на храна, за да организмот комплетно се смири, за да не ни даде она лажни тестови, па да мислиме дека пациентот е алергичен или не е алергичен, а сепак пијат терапија. Пациентите не треба да се под никаква терапија, зборувам антиалергиска терапија, за да може правилно ние да спроведеме алерготест и да знаеме на што точно се алергични. И сега, бидејќи е летен период, кога се оди на одмор надвор од зимјата, што треба да го носиме како заштита од една страна и оние кои што знаат дека се алергични, меѓутоа и воопшто како превенција од тие убоди, од доси, од пчели, што уште не може да се најде на морските плажи. На плажа секогаш со нас треба заштитен фактор да имаме од сонце. Да, тоа за кожата ќе зборуваме посебно. Фотопротекција да носиме, а додека за убодите ние никогаш не знаеме кога ќе се случи тоа, но во блискиот хотел каде што сме сместени, секогаш да имаме еден антихистаминик пред се, било кој дали сирупче, сега ако се работи за дете, да се превенира со локално, ладни облоги да се стават на местото на убодот, да се напие од антихистаминикот и потоа да се пренесе до најблиската медицинска установа. Не препорачувам на своја рака да се взимаат било какви други медицински препарати, затоа што не знаеме пред се за кој тип на инсект станува збор. Може да имаме убод и од токсична реакција, која што исто така сериозна од пајак или од гасеница, и ние да не знаеме од што е убодот и само да кажем, пациентот може да се напие антихистаминик и доволно е. Не, тоа е во моментот и само локално да се стават ладни облоги, а понатаму треба секако да се јави на лекар за да се види зашто станува збор. Случај кога не знаеме од кој инсект е настаната реакцијата, не треба да се ништо зема на своја рака. Така. И сега, доктор Вуковска, бидејќи стигнавме до зборуваме за летните одмори, она што често знае да се случува се оние сериозни па и тешки изгореници од сонцето. Да. Што значи лесна, а што би значила тешка изгореница? Лесна изгореница, сите сме имале, мислам дека тоа ни е познато, едно црвенило, чувство на печење, затегнатост на кожата, а додека потешка и посериозна изгореница, веќе од 2-3 степен е појава на меури или були на местото на изгореницата, кое што многу од гледачите и пациентите што ни доаѓаат сами знаат да ги иритираат тие, да ги отстрануваат тие були и потоа да настане до поголема компликација, да ги пукаат, поголема компликација, да настане секундарна бактериска инфекција на местото, затоа што тоа е сепак отворена рана, па освен изгореницата да се долекуваме уште некоја бактериска инфекција локално. И сега кога зборуваме за лесна изгореница, а што треба да го правиме, затоа што многу често пак на своја рака, па дали да се стави кисело млеко, јогурт, што ќе ни го лади местото, па со ладна вода, колку тоа на вистина е ефикасно или всушност е контраефект?
Ладното секогаш ќе помогне нели на изгореницата, но сега зависи нели за кој тип на изгореница, доколку тоа се манифестира, да биде и сериозно, рековме кај потешките изгореници, кај пациентите се јавува и чувство на гадење, повраќање, бртоглавица, дехидратација, особено кај постарите, кај повозрасните лица и кај дечињата. Затоа мора да сме предпазливи во период на најакото сонце од 11 часот веќе до кај 5 часот, да не се изложуваме на директно сонце и да внимаваме пред се да се штитиме со заштитен фактор во тој период, да не сме во море, затоа што уште повеќе ги привлекуваме сончевите зраци. Меѓутоа, кога не сме предпазливи, се случила таа изгореница лесна. Ладни облоги треба да ставиме на местото. Може ладен гел, алоe вера, доколку најдеме од најблиската аптека. Значи, секако ладното многу помага на местото на изгореницата. И оно што го споминавте, не треба кога веќе имаме таа изгореница да се влегува повторно во вода. Нормално, затоа што ќе привлечеме уште повеќе сончеви зраци и изгореницата може само да се влоши од прв степен да премине понатаму во втори или трет степен на изгореница, што е навистина сериозно и кожата памти. Може би ова лето ќе се помине така со изгореницата, но секое наредно се оштетува она ДНК во клетките на кожата, доаѓа до потоа забрзано старење, појава на преканцерози, на карциноми на кожа, како што и меланомот. Затоа треба да сме многу предпазливи со сонцето, иако ни е банално во споредба со ободите од инсекти, што е пострашно за нас, но не треба да се потцени, секако треба да се штитиме под сенка длабока и заштитен фактор 50 плюс креми. Така, пред да продолжиме, имаме гледачи, повелете во програма сте. Повелете, ве слушаме. Повелете, во програма сте. Поздрав до докторката и до водителката. Ви благодариме, повелете. Сакам да прашам докторката, многу ме нападат крлежи, што е узрокот? И штом искочим на надвор, одма крлеж ми улегне у рука, у нога, у било што каде и после целата отече. Така. Дали сум алергична, нешто, што е работа, не знам. И што да земем превенција, нешто, апчиња, пием лоратидин, ама не ми многу помага. Одите во здравствена установа да ви ги отстранат крлежите? Да. Така. Еве, може да се јават, доктор Вуковска, такви алергиски реакции од крлежи? Од крлежот, како што зборувавме, зошто толку често? Предпоставувам дека пациентката постојано изложена во природа, на место каде што има крлежи, во природа се наоѓа постојано и на тоа место има повеќе крлежи. Некоја специфична превенција, освен облеката, да носи долги панталони и мајци по долги ракави, нема некоја друга, но нема правило дека не може и тогаш да се... Обично ќе се прикачат на топло и влажно место на кожата, доколку носи и мора да е изложена во природа. Што ја се слушнав и оттекува. Оттекува. И тоа е локалната реакција која што се јавува првично по убодот. Сега ние не знаеме каков е тој отток, дали е оној карактеристичен отток кој што сугерира дека крлежот е заразен. Може би сите крлежи што каснале до сега не биле заразени и затоа немала пациентката потреба од некаква специфична интервенција. Освен оние антихистамини. Да, но се препорачува 3 до 4 недели по убодот од крлеж пациентите да направат антитела за борелија, тие IgG и IgM антитела, кои што не секогаш може да се покажат во првите 2 недели, па затоа доколку имаме сепак ние сумнеш, треба да го повториме тестот повторно. Тоа ни е единствен начин да сме сигурни дека нема пренесено од болестите. Да, дека крлежот не е заразен. Еве, се надевам дека го слушна одговорот нашата гледачка. Имаме гледач, повелете во програма сте. Ќе ве молам. Повелете. Комшија го казна оса. И вика да ти починал од убодот на оса. Дали е можно да умре човек од оса каснување? Зборувате за вашиот комшија бил каснат, имаше реакции? Не, каснат од оса и починал.
Така, да. Да. Го зборевме тоа, еве, уште еднаш ќе кажам. Зборувавме веќе за тоа, не знам дали слушнавте на почетокот уште дека кај некои од пациентите имаме случаи со летален исход од осе или стршлен, кај некои од пчела доколку се алергични нормално, во тие случаи настапува на драматична реакција со загуба на свест, глад за воздух, пад на крвниот притисок и доколку не е интервенирано на време И доколку не знаел дека е алергичен? Доколку не знаел дека е алергичен, затоа и дошло до тој летален исход, затоа што е навистина прашање на многу кратко време, на неколку минути или секунди. Така да, еве, нашиот гледач тоа може да е настане. причина за летален исход. Така. Да вклучиме уште еден гледач, повелете во програма сте? Ало? Да, повелете, вас слушаме. Добар ден. Добар ден. Јас овде баба, имам едно внуче, тоа секој ден му е носот запнат. Добро. Не може да си пие по една кутија летизен, например 10 таблетки, и му рекоа пауза да прави 2 недели. Не вреди. И ги пие, и пауза да носот запнат. Што може да биде тоа? Не можеме да разбереме носење на лекар. А дали се правени алерготестови? Да. Има алергиска реакција на нешто? Нема на ништо, само вика дека на некој влажен воздух. Како му рекле таму, така мајка му кажуваше, јас сум му баба, ама ми е жал, нема секрет да испрла од носот, така, ама само запнат. Не може да диши. Така. Што се случува? Да, докторка, викам да ја прашаме да видим. Да, ви благодарам многу за јавањето. Еве, доктор Вуковска, сега и кога правиме алерготестови, секако не ни ги прават на се што постои, што може да постои, нели? Да. Меѓутоа, и вие уште еднаш вие кажавте и кога зборувавме и за уси и за пчели, меѓутоа, кога се најточни резултатите што можеме да ги добиеме од алерготест, за да знаеме на што би била таа алергиска реакција? Ева, во овој случај кај детенцето, претпоставувам дека се работи за некои инхалативни алергии, така што таа затнатост во носот, но не секогаш може да се работи за алергија. Може би се работи кај детенцето и за проблем со крениците. Треба да се посети специјалист орала за да се види, значи уво, нос и грло, да биде детално исследено, потоа да се направат, да се повторат. Имаме различни типови на алерготестови на инхалативни алергени и детенцето ни треба да е пиено антихистаминска, тоест антиалергиска терапија најмалку 7 до 10 дена, за да тестот ни покаже точен резултат. Во овој случај препорачуваме или до тогаш за да поолеснато диша да може да пие антихистаминик, но постојат и спрееви кои што се користат, така што освен дерматолошки преглед советувам да се направи консултација и со орала специјалист. Така. Сега, бидејќи пред да ги вклучим гледачите, зборувавме за изгорениците, кога веќе ќе настане, што може би уште на самиот почеток на летниот одмор, нели ќе настане на лесни изгореници со тоа црвенило, како понатаму да се продолжи летниот одмор? Дали може да биде, нели, да биде под сонце, да се сонча, или мора да биде само под сенка и да носи секако облека за да не дојде до дополнителна иритација на кожата? Значи може на секого да ни се случи да изгориме. Ние се препорачува барем наредниот ден кога се работи за оние почетни изгореници да се изложуваме на силно сонце. Може, но колку и ние да сакаме, ќе имаме реакција. Ќе ни биде непријатно да сме под сонце, затоа е добро со заштитен дебел слој фактор да ставиме 50+, да сме под длабока сенка и доколку е она послабото сонце во утринските рани часови или веќе пред зајде сонце, може да сме на плажата, директно изложени, да може да се избањаат во морето. Препорачувам и носење на оние костими кои што ги покриваат фотоекспонираните делови. Тие се добри за заштита кај пациентите кои што имаат предиспозиција кон карциноми на кожа или и фамилиарна предиспозиција кои што веќе се оперирани од неколку карциноми на кожата, така да тоа би било заштитата. Меѓутоа, кога веќе станува за посериозни изгореници, кога веќе имаме и меурчиња,
Како во овој случај може да се продолжи летниот одмор? Дали смее воопшто да се влегува во вода, дали смее воопшто и да се седи на плажа? Па не препорачуваме. Сега до толку на тие пациенти мислам нема да им е пријатно самите да бидат на плажа во таа состојба под секоја цена. Обично тоа се случува веќе некој ден, можеби и првиот ден, брзајки да потемнат и да фатат боја. Интензивното изложување на сонце може да ги доведе до таа ситуација, па потоа целиот одмор да се го преседат под сенка и во затворен простор, затоа што тоа навистина е непријатно чувство, кожата пече, има јака болка, кај некои се манифестира исто покачена температура, дехидрирани се пациентите, затоа треба да се внимава така пред да се излезе. Да се спречи, така отколку да се лечи. Да. Имаме гледачи, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до водителката и докторката. Ви благодариме, повелете. Јас сакам едно прашање да поставам во врска со алергија на домашна прашина. Добро. Јас сум правила алерготестови и сум Добро. И сум алергична. Ве слушаме, да, повелете. Алергична сум на домашна прашина и почесто ми се појавува тоа, црвенило по телото и многу чешање по плечите и црвенилото ми се појавува под колена на помеките места, под кива, под градите, по рацете и многу ме чеша. И стално пијам цетиризин. Дали е препорачливо тие антихистамини да се пијат почесто или некогаш пијам, може да се напијам 5 дена, да не се напијам, па едно апче да се напијам, па да ми се смири и така подолго време, појќе години тоа ми се случува и пијам, цетиризин пијам. Дали е препорачливо да се пие така почесто? Така. Јас ви благодарам многу за јавањето, еве си има конкретен причинител за алергијата нашава гледачка. Да, во овој случај, значи пациентката е алерголошки исследена и сигурно е препишано еве антихистаминик да употребува хронично да речеме. Обично антихистаминиците во овие случаи може, мислам, секако да се користат доколку нема некои и други медикаменти кои што ги пие, да има некаква вкрстена реакција. Се надевам дека е комплетно исследена, нели со добра анамнеза. Така што доколку е тој антихистаминик препорачан, тогаш пациентката може да го пие до неколку месеци, па се препорачува период на пауза, па повторно да нели продолжи доколку има потреба. Антихистаминиците ги даваме доколку имаме алергија на полен, на некој инхалативен алерген, кога знаеме дека тој период од годината ќе имаме проблем, тогаш почнуваме превентивно да го пиеме пред време и потоа продолжуваме во текот на периодот, неколку месеци, па престануваме. Не е добро, сметам, хронично да под таа терапија. Треба некои периоди на пауза. Да, еве јас се надам дека го слушна одговорот нашата гледачка, да вклучиме уште еден гледач, повелете. Ало. Да, повелете, да слушаме. Добар ден. Сакам да прашам. 5 месец дена бев на село и шетајќи низ дворот во лек изгледаме добив 2 убоди. Не знам од што, меѓутоа за 10 минути е на лицето. За 10 минути отеков, очите ми се затворија, до устата, до велицата, цело немав некои болки така. Имав болки, меѓутоа не така да ме гуше воздух да не можам да земам. Се напив лоратадин, синапен, ладни облоги, се до да стигнам на лекар. Ми ставија таму инекција, синапен и како дексаметазон, нао како се ги заборев. Добро. После продолжих да пијам декортин и лоратадин. По 2 недели на истото место, во истиот двор, не знам што се случи подолу на усната, не осетив нешто да ме касна, меѓутоа како трпки оток за 10 минути цело отеков, така дури другата страна од велицата скрос ми се искриви. Не, тоа беше нешто неверојатно. Така, да. Дали правевте, само еве пред да ја дадеме збор на докторката, дали имате направено алерготестови?
Немам сега бев на лекар и на 15 имам закажано за алерготест, меѓутоа овие денови ми припиша Никсар да пием ради превенција. Така. А на 15 да одам за алерготест. Дали треба да ги прекинам да ми биде... Да, така. Во право во прашањето. Доктор Вуковска. Овде се работи за побурна реакција во лицева регија или ангиоедем. Каков инсект. За да пациентката дознае од што е, нели треба да се направи алерготестот, со сите овие анамнестички податоци да се дадат добро на лекарот и антихистаминикот, тие Никсар, како што ги спомна, да бидат прекинати минимум 7 дена пред алерготестот. Денеска сме 3, така да на 15 има закажано нашата гледачка рече алерготестови, така да уште некој ден потоа да ги прекине за да и биде веродостоен како што споменавме. Така, затоа што во спротивно тестот нема да биде изведен од страна на лекарот со добра анамнеза. Ниеден лекар не би тестирал на свој ризик пациент да се даде некој неточен резултат. Тоа ќе биде лажно негативен тестот. Така. И доктор Вуковска, бидејќи сме на самиот крај на емисијата, а зборувавме за изгорениците и споменавте дека кожата памти, така да ако оваа година добиеме изгореници, наредната може да биде можеби и посериозни да бидат изгорениците и сето тоа да се рефлектира после неколку години. Еден краток совет како да ја заштитиме кожата. Летото треба да ни е еден убав период и да ни остави убав спомен, затоа со овие практични мерки на заштита за фотопротекција, што ги дадовме со заштитен фактор, избегнување на сонце, внимателен престој во природа и навремена реакција при убот од инсект, летото може да биде навистина преубаво и безгрижно да уживаме во него, без никаков ризик. Затоа се надевам дека пациентите ќе бидат, тоест гледачите, свесни ова лето, дека ќе се штитат од сонцето и при убот од инсект ќе реагираат да се побара, брзо, Особено како што спомена и нашата последна гледачка, кога не знаете од што е алергијата, од убодот, од каков инсект, дека треба навистина веднаш да се побара лекарска помош. Така. Доктор Вуковска, времето на денешната емисија не помина. Јас ви благодарам што бевте моја денешна гостинка, што мислам дека дадовме корисни совети за нашите гледачи. Надевам така, јас ви благодарам на поканата. Така. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание на Добриот доктор. Се гледаме повторно во понеделник. Имајте убав викенд, чувајте го вашето здравје и гледајте Сител. Довидување.